Капитенот Гоце Седловски. Ињатов мора побргу да ја фрла топката. Седловски во противничко 16-ник, нема офсайд шанса, 2:2! 92-ра минута, верувале или не, дебитантски гол за Гоце Седловски. Режиќ го направи прекршокот, а Гоце Седловски ќе го изведе овој пенал. И прецизен, 1:0 за македонската репрезентација, одличен почеток, иако противникот Седловски. И го прочита Јелен, но не успеа да одбрани изравнување на резултатот. Сигурно ќе нафрли кај пеналникот. Нешто повнатре кон петерецот и Миле Крстев, еден темпиран удар, топовски удар, ја погодува целта и водство на репрезентацијата на Македонија. Стрелец на водечкиот гол Миле Крстев. Навистина убава акција, вака со смисла. Nurgalöögid on ja trahvilöögid on praeguse seisuga väga-väga ohtlikud olnud. Oleme jäänud taas väikse surve alla, taas kord on pall karistusalasse, ei saa seda keegi ära. Seis on 1-0. Lõpuks ometi pääseb löögile number 4, keskkaitsja Goce Sedlovski, kes lööb oma kuuenda värava koondise eest ja see surve tõi lõpuks vilja, kus kolmel järjestikusel üritusel ei õnnestunud veel palli lüüa välja karistusalast ja lõpuks Sedlovski koji je uzeo ogroman zalet. Sedlovski, jaka lopta i kroz Stipine ruke u gol. Da li je to bio opet neki Krtičnjak ili neopreznost, ali Treba vidjeti gdje je prošla ta lopta. Sumnjam da je mogla proći kroz naš živi zid. Ali sve imao je na ruci Stipe. Da, da, imao je na ruci, definitivno. Добро, ако можеме да употребиме таков збор, дојде овој фудбалски натпревар што е посветен на Тоше. И погодок. 2:0, Гоце Седловски. Фудбалерот се борува за предмет. Негов трет гол води против Новомоско, 3:2, брзо. И атрактивен. Тука лошо реагираше домашната одбрана. Сега Седловски, повторно Пандев и да видиме 3:0. 3:0, зафати оваа топка еден од домашните играчи во 45-та минута. Горан Пандев зголемува на 3:0. Ова е негов 45-ти официјален натпревар вкупно, имаме и три неофицијални. Бара гол, бара победа. Да видиме, еве, 1:0. Капитенот Гоце Седловски, велам капитенот, тој е човекот кој вообичаено носи лентата. Осми погодок за Гоце Седловски, 48-ма минута, водиме со 1:0.